Добро вечер, почитувани гледачи и добре ни дојдовте во неновото издание на емисијата Ординација. Вечерва повтор имаме една интересна тема, може би не толку пријатна, но сепак добра за дискусија, да постигнеме превенција и секако да ви упатиме некој совет како би стоеле подалеко од неа. Станува збор за карцином на неколку органи во дигестивниот систем. Имаме наши соговорници, еминентни професори, но со нив разговорот ќе може да го проследите малку подоцна во нашата емисија Ординација, а она со што најпрвен ќе почнеме тоа како да го спречиме и излечиме карциномот на дебелото црево. Останете со нас, ова е Ординација. Сигурно во вашиот календар ги имате обележано родендените, празниците, годишнините. Но дали ви е обележан датумот за скрининг на дебелото црево? Може би ова не е интересно како дружбата со пријателите, но може да ви го спаси животот. Карциномот на дебелото црево е трета водачка причина за смртност. Како и другите карциноми, во почетен стадиум болеста нема знаци на заболување. Затоа се советува секој човек над 50 години да направи скрининг тестови како тест за скриено крвавење и колоноскопија за навреме да се открие болеста. Стапката на преживување на карциномот дебелото црево во стадиум 1 е до 90%. Основата за развој на карцином на дебелото црево се полипите на дебелото црево. За однормална лигавица да се создаде полип аденом на дебелото црево, потребни се околу 10 години. Во почетокот полипите се бенигни, не се опасни, но со тек на време добиваат потенцијал да се претворат во малигни. Само 10% од полипите на дебелото црево имаат наследен фактор на раст, додека 20% настануваат со стимулација на локални фактори од цревната содржина и се јавуваат по 50-та година на животот. Полипите кои имаат наследен фактор се јавуваат до 40-та година од животот и се развиваат во карцином кај 100% од случаите, доколку не се отстранат ендоскопски или хирурски. Иако се уште не се познати точните причини за добивање карцином на дебелото црево, ние ќе ве советуваме како да возможите превенција. Кај сите пациенти не се исти симптомите за коректален карцином. Кај некои се развива анемија, кај други се манифестира со крв во столицата. Се јавуваат и болки во левата половина на стомакот и на црамната коска во форма на грчеви. Пациентите имаат чувство на недоволна испразнетост, па се јавува потреба од повторно празнење. Типични тегоби за канцер на дебелото црево се и на изменичност, запек и пролив. Не игнорирајте ги овие симптоми, веднаш јавете се на лекар. Популацијата со највисок ризик за развој на карцином на дебелото црево се лица до 40 години, со семена анамнеза за полип или карцином на дебелото црево, а особено оние со податок за полип или карцином на дебелото црево во првото или второто колено, вклучувајќи и полусестра и полубрат. Професор доктор Васко Василевски советува дека е многу важно да се направи проценка на ризикот за идентификување на пациенти со зголемен ризик од оваа болест. Многу е важно пациентите на која било возраст да бидат запознаени со својата семена историја. Исклучително важно е да знаат дали близок роднина некогаш е лекуван од канцер на дебело црево или полипи. Во тој случај со превентивни прегледи треба да почнат многу порано пред 50-та година. Јадете здраво, вежбајте и престанете со пушење. Свежото овошје, зеленчукот и останатата храна богата со растителни влакна помага во одржување на здраво дебело црево. Во ризик фактори се и честото внесување црвено месо, значи се мисли на свинско, јагнешко, говецко. Исто така и зголемената телесна тежина или угоеност. Зголемувањето на индексот на телесна маса кај мажите за 30% го зголемува ризикот за 80%, а кај жените за 50%. Ризикот од канцер на дебело црево се зголемува и со пушењето и со алкохолот, вадење на жолчното кесе,
хроничен запек. Не плашете се да разговарате со вашиот лекар. Секој човек мора да биде сериозен кога е во прашање здравијето. За се консултирајте се со вашиот лекар. Доколку забележите крв на тоалетната картија, не предпоставувајте дека тоа е последица на хемороиди. Веднаш кажите му на вашиот лекар. Тој треба да процени за што всушност сте работи. Направете колоноскопија кога ќе ви препорача лекарот. Колоноскопијата е задолжителна кај лицата без ризик и тегоби на возраст од 50 до 60 години. Пред 50-та се препорачува кај лица кои имаат семена историја на болеста. Хирушко лекување на ректален карцином. Златен стандард во лекувањето на карциномот на дебелото црево е хирушкиот третман. И покрај напредокот на онкологијата и развојот на нови ликови, сепак, хирургијата останува главниот начин на лекување на оваа болест. Постојат повеќе видови интервенции, во зависност од стадиумот во кој е откриен карциномот. Класични хирушки интервенции. Во хирушкото лекување на карциномот на дебелото црево постојат два основни пристапи. Едниот пристап е преку анусот, кој се применува кај бенигни тумори и кај карциноми на дебелото црево во ран стадиум. Предноста на оваа интервенција во тоа што е минимално инвазивна, трае кратко, има малку компликации и овозможува брзо заздравување на пациентот. Вториот пристап е со оперативно отворање на стомачната празнина, кога по класичен хирушки пат се отстранува дебелото црево заедно со туморот. Лапароскопска интервенција. Покрај класичниот начин на оперативна интервенција, во последниве 10 години се почесто се применува нов пристап, минимално инвазивен. Влегувањето во стомачната празнина се прави преку неколку мали отвори на стомачниот зид, каде со помош на специјални инструменти и камера се извршува хирушката процедура. Оваа хирургија е наменета за пациенти каде болеста е во почетен стадиум. Овој помалку инвазивен пристап има своји предности во однос на класичната хирургија. Тоа е помали оперативни рани, пократок болнички престој, односно побрзо за здравување од операцијата. Исто така, ваквата интервенција за пациентот значи и помала постоперативна болка, за разлика од класичната операција поради помалиот оперативен рез. Не треба да се занемари и подобриот естетски ефект, нема големи постоперативни лузни. Но сепак треба да се знае дека овој тип хирушка интервенција не може да се примени кај сите пациенти, особено кај оние кои имаат и други заболувања, како што се кардиоваскуларни и респираторни, или кај оние кои предходно имале големи оперативни зафати на стомачните органи. Оваа дилема, односно проценката за тоа кој е најдобриот оперативен пристап за еден пациент, ја решава хирургот во предоперативните прегледи и консултациите со пациентот. Со скрининг на дебело црево се бараат предканцерогени промени, полипи, аденоми кај лица без ризик, без семена историја за карцином на дебело црево и без тегоби од дебелото црево. Како еден од најчестите карциноми во човековиот организам е и карциномот на панкреасот, кој што навистина многу страшен, предизвикува лоша психолошка и физичка подготвеност на човечкиот организам. Пајде да слушнеме и за него, кои се симптомите, како да го препознаете, како да се излечите и секако она што е најважното е како да постигнете превенција токму од ова заболување. Во последниве неколку години, карциномот на панкреас стана актуелна болест во медиумите, бидејќи со неа се соочија неколку познати ликови, меѓу кои основачот на Apple Стив Джобс и актерот и танчар Патрик Свейзи. За жал тие ја изгубија битката со оваа тивка болест, која на почетокот не предизвикува никакви симптоми. Што е карцином на панкреас, кои се симптомите и начините на лекување, ќе дознаете во следните неколку минути. Ќе започнеме со која е улогата на панкреасот. Панкреасот е орган кој е локализиран во горната третина на стомакот, веднаш зад желудникот. Има клучна функција во разградување на храната и производство на хормони, меѓу кои инсулинот кој е одговорен за регулирање на метаболизмот на шекери во крвта. Карциномот на панкреас се јавува кога малигните клетки растат, се делат или шират во ткивото на овој орган. Карциномот на панкреас спаѓа во групата на тивки болести,
бидејќи симптомите на заболувањето не се појавуваат во раните фази. Но како што канцерогените клетки растат и се шират, така болеста се шири од горниот дел на стомакот кон грбот. Интензитетот на болка се зголемува по јадење или кога пациентот ќе легне. Други симптоми по кои може да се препознае се жолтицата, гадењето, губењето на апетит, намалување на телесната тежина, замор, слабост и депресија. Иако точната причина за појава на карцином на панкреасот не е позната, се смета дека пушењето е главен фактор за ризик. Кај луѓето кои пушат цигари за два пати се поголеми шансите за појава на оваа болест. Една од причините се смета дека и возраста, бидејќи најчесто, ги напаѓа луѓето над 40 години. Помеѓу другите ризик фактори се и диабетесот, хроничен панкреатитис, цироза на црниот дроб, генетска предиспозиција, зголемен внес на масти со исхраната, зголемена телесна тежина како и недоволна физичка активност. Предизвик за секој доктор е раната дијагноза, бидејќи болеста не може да се дијагностицира на обичен рутински преглед. За да се постави точната дијагноза, потребно е да се направи ултразвук или компјутерска томографија. Конечната дијагноза се поставува со биопсија, земање примерок од канцерогеното ткиво. Приоритетен третман е хирушкото одстранување на туморот. Со помош на хирушка интервенција може да се излекува карциномот на панкреас, само ако тој не се расширил низ околните ткива. Несаканите ефекти зависат од степената развој на болеста. Операцијата може да се изврши и тогаш кога туморот е премногу голем за да се отстрани. Ако карциномот не може целосно хирушки да се отстрани, пред операцијата се почнува со хемотерапија и радиотерапија со цел да се намали карциномот и оперативниот зафат да има резултати. По изведба на хирушка интервенција, речиси кај сите пациенти е потребна хемотерапија и радиотерапија. Хемотерапијата има за цел да ги уништи клетките кои предизвикуваат канцер, но и да го запре нивното растење или размножување. Третманот може да се состои само од еден лек или комбинација. Палиативна терапија се користи за да се олеснат симптомите кои ги предизвикува болеста и болесно да се управува со болката без оглед на степенот на болеста. Целта на палиативната грижа е да го подобри квалитетот на живот на пациентот. Животот со карцином на панкреасот не е лесен, па затоа на овие пациенти им е необходна подршка со цел полесно да се справат со потешкоти кои ги носи болеста и третманот. Иако не постои точна дефиниција според која би се превенирале од карцином, сепак секој од нас треба да се труди да ги избегнува потенцијалните ризик фактори кои доведуваат до појава на оваа болест. Ако сте пушач, престанете веднаш, јадете здрава храна, а избегнувајте храна богата со масти и бидете физички активни. Во Охрид деновиве започна конгрес за лекување на карциномот. Присуствуваат многу еминентни полски професори кои што се занимаваат со изучување на оваа методологија, тоест како да го пронадат лекот за лечење на карциномот на повеќе органи во човековиот организам. Ние, нашата екипа, бевме токму на конгресот, разговаравме со, впрочем, со организаторот на конгресот, а тоа е докторот професор Зоран Стојчев, кој што е еминентен професор, докажан професор во областта на онкологијата и радиологијата со врвни успеси во оваа област. Тој е прогласен како еден од најпознатите и најелоквентни професори токму во оваа област. Па предлагам да останете со нас да го проследиме разговорот околу тоа до кој степен е стигнат карциномот не само во нашата земја, во Европа и во светот, нешто повеќе за неговото лекување и нешто повеќе за превенцијата, за која што докторот Зоран Стојчев вели дека токму превенцијата е вистинското решение за борбата против оваа опасна болест. Прв конгрес од ваков тип овде во Охрид. Еве ќе започнеме од тоа која е целта. Се собра полски онколози, примариуси, доктори кои што расправаат за една од најтешките болести на 21-виот век. Идејата е таква што јас во Полска организирам конгреси, ова е 13-ти конгрес, овој конкретен УСКА онколошки, УСТЕСКИ онколошки денови. И бидејќи јас секој конгрес гледав да ставам македонски акцент малку, имавме обично една македонска вечер, и реков да направам да ги поканам во Македонија, да го направиме овие 13-ти во Македонија, да ги поканам нашите исто македонските доктори да разменат мислења
на некој начин да со разменувањето на искуството што ги имаат и Македонија и Полска како голема држава, да можат на пациентите да и пренесат најновите знаења, што се така да сите пациенти да добиат еднаков вид на лечење. Значи, поинако е кога е, има некои големи центра, имаат големи искуства, и добро е кога слушателите, овие лекарите, што се од помали центра, ќе можат на некој начин да и покажат. Уште вчера на самото отварање на конгресот, акцент се стави на тоа дека со ваквите конгреси и ваквите средби ќе се зацврстат односите помеѓу медицинарите од Македонија и Полска. Па јас верувам, јас затоа беше мојата идеја да на некој начин донесам, Полска е 40 милионска држава и сакав на некој начин да направат контакти со нашите хирурзи и онколози, така да можат после да одат во Полска на усовршување, можат наши да доаѓат овде да покажуваат некои работи што искусат, и се надевам дека ова ќе биде на некој начин почеток за да надоврземе односи со Македонија и Полска. Имаме, да речеме, организираме во Полска конгрес и полско-јапонско-мађарски. И секоја година, една година сме во Јапонија, една во Полска, една во Мађарска. Организираме полско-украински исто онколошки денови, така да се надавам, може ќе има заинтересирање да и нашите дојдат во Полска да ја покажеме. На конгресот се третира, тоа се презентираат неколку презентации, сите се некаде околу иста тематика, тоа е третирање, превенција и санација на карциномот како една од најстрашните болести, на дегестивниот систем, па и на други органи, колку што можевме да видиме од презентациите. Кажете ми, каква е разликата во лекувањето на карциномот, еве во Македонија и во Полска, затоа што соработувате со колеги од повеќе држави? Докаде е нашата медицина во однос на оваа област? Тешко да кажам, дека со овие што ги видовме малкуте презентации од Македонија, бев изненаден, имат интересни случаи, само тешко ми да кажам како тоа во суштина изгледа, дека ја не сум работел овде во Македонија, ама ми се чине овие што покажа и од приватните и од државните болници во Македонија, се изгледа дека имат контакт, дека исто патуваат, се школуваат, така да мислам дека медицината е исто на добро ниво. Како е точно и како изгледа, тешко да се каже, дека тоа за беа малку презентација од Македонија, а јас не ги знам нашите лекари, тешко ми да кажам како тоа изгледа. Добро, од вашите досегашни искуства, каква е статистиката? Дали се зголемува бројот на пациенти кои што секојдневно заболуваат од карцином, или сепак се наоѓаат некои методи за превенција на тоа, на некој начин граѓаните и луѓето да не се соочуваат со оваа тешка болест? За жал, се зголемува. И секој година е се повеќе и повеќе. Така да за неколку години тоа ќе биде два пати повеќе карциноми него сега. Така да превенцијата може на некој начин да помогне, може ќе појде во генетски испитувања да најдеме некои маркери кои ќе покажуваат порано да ги откриваме. Скринингот тешко е и во Полска и на западните земји, тешко е на некои карциноми да се спроведува, дека сепак на некој начин некоја се и трошоци, а друга страна тешко е да се убедат и пациентите на некој начин. Така да, за жал, ќе имаме работа уште многу години. Кој карцином е најчест, на кој орган? Па се зависи во кои држави. Во кои држави, секој држави е различно. Да речеме, ние во Полска рак на плуќата и рак на градата, тоа се на прво место. Дебело црево сега многу иде напред, значи се качува на многу високо ниво и сега е веќе меѓу вторите карциноми. Простатата. Така да, тие што се најчестите карциноми, да речеме, во Европа, сигурно и во Македонија е иста така статистика, не ги знам, не сум читал македонските статистики, а да речеме во некои источни азиски земји, да речеме, ракот на езофагос или желудникот е на прво место. А во некои ракот на црниот джигер исто е високо. Така се зависи, значи на некој начин, освен оние генетски влијанија, на некој начин многу влија ова местото на живење и начинот на живење и исхрана. Што според вас е потребно да се превземе? Дали треба да има повеќе едукативни часови, повеќе внимание од лекарите? Дали вие во Полска имате некои посебни методи со кои што се трудите да ги освестите на некој начин пациентите да вршат поредовни прегледи? Па да, имаме школувања, пуно пати да речеме, јас бивам поканет во школата, средна школа,
za postari, pomladi, neki predavanja, što se vika zdrav život, na neki način da gledame, što se vika da zdravo jademe, se dvižeme poveće, znači oni site što se normalno, znači da i pokažeme koja može biti prevencija, ali od druga strana da i kažeme da koji će se pojaviti neki simptomi koji se netipični, da se prijavati na doktor, da ne čekat, da ne bide da vidat nešto vo gradata i vikat, imame vreme ki mi pomene, ili da imat neki problemi со нуждата да одате и да има проблем со дебелото црево, да речеме, да се направат колоноскопија или гастроскопија, што е многу, многу тешко. Така да, а многу е важна профилактиката. Татко ми, да речеме, беше сега кратко кај мене ме посети и во рекав, ти ги правам сите испитување и во направи случајно полип на дебелото црево. И во суштина 100% излечен. Ако не дојдеше кај мене, тоа ќе се направише за 2-3 години и за жал ќе беше касно. Така да е многу важна таа профилактика, многу важни се скрининг овие методите, ама кај нас е тешко. Еве, желудникот, да речеме, и во Полска, па и во Европа, излекувањето е околу 20%, 30%, 40% максимум. Во Јапонија 70%. Така да, али тие има, да речеме, ја бев таму на стаж пред неколку години, они имат скриник од 60-те години, прават гастроскопи и ги испитуваат пациентите и го барат тој ракот на желудникот, дека таму е многу час. Така да тоа е многу важно и луѓето мора да знаат на некој начин дека има такви работи. Така, значи, сепак зависи од технологијата која што се употребува низ клиниките. Па да, али посебно, да речеме, технологијата ова што е за дека најважното лечењето на карциномот во суштина се три гранки. Значи имаме хирургија, имаме радиотерапија и хемиотерапија. Значи тие се три основни и треба заедно секогаш да биде се права, значи мултидисциплинарни тимови кои што на некој начин одлучуваат и ги квалификуваат пациентите за лечење. Али сепак хирургијата е на прво место. Значи у суштина 60-70% од лекувањето на пациентите е хирургија, дури после доаѓа радиотерапија и хемиотерапија. Така да кажам, за ова првото не треба некои специјални овој методи, некои техники. Важно е точно ако оперираме панкреас или хепар, треба да има некои инструменти, али тоа не се инструменти некои толку скапи што ни прават проблем да не можеме. Хемиотерапија, што исто се ориентира во Македонија, има, дека тоа се стандардни готови шеми, така да нема исто проблем. Радиотерапија, исто разговарав со доктор Ристевски, има доста апарати овде во Македонија, ми се чини од тој дел не е проблем. Они што се најновите методи, што се некои, не секади во светот ги користат, така да ми се чини, не треба кој знае каква техника е за да мора да бидат резултатите слични на овие што се во Западот. Да, имале ли досега случаи на македонски пациенти кај вас или еве ваш колега од Македонија да ви испраќа резултати и да ги проверите во вашата клиника таму, за чисто да се консултирате? Дали имате такви искуства? Па се повеќе се јавува така, ми испраќаат мејлови, за жал повеќето се случаи така што не може да се помогне, дека доаѓаат касно, значи се обраќаат кога ги исцрпиле сите можности, дали овде или на други места и доаѓаат, ама за жал така е, некои работи не можеме да може да биде и најдобра клиника и најдобар специјалист не можеме да помогнеме. Така, би сакала да ве прашам дали има некоја возрастна граница во која што се движат овие заболувања? Како мислите? Па да речем, карциномот е типичен за после 30-та година или сепак не постои возрастна граница? Секој зависи кој карцином. Јас сум оперирал, да речеме, и по 18 години рак на дојката. Така да се случува, зависи кој. Повеќе почнуваат после 30-40 години, така да, али нема граница да се рече. Кога ќе почне најмладите, дека исто имаме мали и деца. Така да, од возрастните можеме да речеме 18 години, ама имаат деца една и две години што имаат карциноми некои. Така да, немаме граница, а од друга страна имаме и 90 години. Јас кога почнав да работам пред 30 години, имаше, кој ти речеше некој дека има 80 години, а старе више нема што да му помогнем. А сега 80 години тоа е нормално и ги оперираме и ги излекуваме, така да... Да, ме прашав дали има возрастна граница, затоа што кај нас во Македонија идеме со тоа дека ние сме млади и не постои ризик за такво заболување, а сепак постои и се соочуваме со тоа секојдневно дека има и дури и мали дечиња кои што заболуваат од карцином. Која според вас е земја во Европа која што има најдобра методологија и технологија за соочување со карциномот?
А не може да се методологија и технологија на некој начин во Европа е слична. Проблемот е да речеме овој творењето на онколошки центра. Речеме да не работи некој работи секој првиот доктор да се фати а нема искуство, него да се собира да се концентрираат пациентите во тие онколошки центра што се. Значи, сите технологијата секаде е слична, само да речеме некои западни богати земји како што се Норвешка, Шведска, да речеме Швајцарија, имаат повеќе пари, дават повеќе пари на тоа да можат да ги луѓето се посвесни дека треба да се пријават и да помогнат. Помалку време чекат на некои работи за да можат да имат достапност. А од друга страна, да речеме, бев сега во Англија 3 месеци на стаж и гледам дека имат од една страна технологија, али достапноста исто не е така едноставно, исто се чека и на компјутери, на различни работи, така да треба на некој начин да се информираат луѓето. Тешко ми да кажам кои имат најдобро здравство, но мисля, че не овие што ги набројав се така да имат. Али они кога имаат 11-12% од овој буџетот дават на здравството, а ние во Македонија не знам дали имаме 5-6%, така да тешко да очекуваме и така ми се чини има добри резултати. Така, значи, има терапија за карциномот, но сепак превенцијата е решението, така? Много е важно. Што порано се открива, тогаш резултатите се стварно добри. Така, дали ви е тешко кога се соочувате секојдневно со такви случаи, каде што, да речеме, 90% случаја ви ке завршен, значи не можете ништо да направите? Па тешко, не е едноставно човек сепак и да се навикне на некој начин работи дека секој ден, али сепак тоа е тешко и посебно ако доаѓаат некои млади, се врзува се тие пациентите, е тешко, али на некој начин знае дека помага, па е среќен и така се навикнува. Али треба некогаш треба малку спорт повеќе, некои други дејности да човек да заборави, али сепак тоа е малку горење, како се вика се. Дали има надеж во медицината, еве за крај едно прашање, дека ќе конечно некогаш или во скоро време ќе се измисли соодветен лек кој што би можел да го уништи карциномот, затоа што знаеме дека за секој вирус има и антивирус, но за карциномот се уште не е пронеден лек, хемотерапијата, цитостатици служат само за, како да кажеме, одложување на најлошото. Јас мислам дека да, дека јас почнам да речеме мојата што имав професурата што бранев, овој правев генетски испитувања на карцином на желудникот, испитував таму околу 21 ген и се најдува некои разлики, се појавува некој светло во тунелот. Се уште тоа не е како што треба, али некои имаме некои лекови, она персонална медицина, значи конкретно да се таргетира овој карциномот што е. И така имаме во ракот на градата се најдени лекови кога има овие HER2 позитивни, имаме во дебелото црево, во желудникот, има некои промени, во меланом се измени многу последните години, нови лекови влегува, така да се потпуно измени резултатите. И аз верувам за неколку години ќе се открие на некој начин, значи да конкретно да ги напаѓаме овие клетки, овие карциномови клетки, и сигурно ќе се најде нешто и дека ќе биде добро. Така, и уште едно прашање само, ја спомнавте генетиката, колку оваа болест е генетски наследна. Сум имала гости онколози во емисија, но сепак некои ни вкажуваа дека е мал процентот на она колку што може генетиката да игра во наследување на болеста, но сепак кај некои случаи евидентирале такво нешто. Да, па различи, зависи кои. Некои се поврзани генетски тачно, али тачно тоа не е голем процент, само доаѓа ова генетско на некој начин оштетување, че во моментот на живењето доаѓаат некои оштетување на некои гени под влијание на надворешните или внатрешните работи и така се променува. Така реков, генетски не на некој начин генетско да се наследува, него генетско некое кршење во хромозомите, измена, некоја делеција, хаплоидни некои гени, некоја експресија повеќе, значи промени на некои работи кои прават да доаѓа до развојот на карциномот. Така, и за крај уште еден апел од вас до сите наши гледачи. Па ништо да мислат дека секој од нас може да заболи, така да мисли дека да ги не ги остава оние симптоми кои се појавуваат така нетипични и да не рече мене неме тоа фаќа и да чека, него треба одма да се пријави кај докторот и да каже ова и дека има таков и таков проблем да се направат соодветните испитувања и да живееме здраво на некој начин. Македонија на прво место во Европа што знам пушење цигари, така да и тоа е единствена докажана причина која произведува заболување на рак на плоките.
Така да, тоа е многу, многу важно и се надевам дека некои ќе ќе послушаат. Благодарам многу. Карциномот е предизвикан од некои почетни заболувања. Како што можевте да слушнете од она што досега го кажавме, полипите се причина за карциномот на дебелото црево, доколку на време не се третираат и санкционираат. Тука е пушењето, нездравата храна, нездравиот начин едноставно на живење кој што го практикуваме ние луѓето во ова брзо темпо динамичен живот. Ахилацијата е една болест која што значи стеснување на хранопроводникот и која што почнува многу минимално ниво може да стигне до застрашувачко заболување, па дури и да предизвика карцином на желудник и карцином на останатите дигестивни органи. Ахалазија представува неможност на мазните мускулни влакна кои се наоѓаат на хранопроводот нормално да се релаксираат, што доведува сфинктерот постојано да биде затворен. Според доктор Тони Јосифовски, абдоминален хирург, ваквата состојба доведува до проширување на хранопроводот. Нормалната мускулна активност на хранопроводот е намалена. На местото каде што се спојуваат хранопроводот и желудникот, постои мускулен прстен кој се нарекува долен езофагијален прстен или сфинктер. Нормално, тој се опушта кога храната поминува кон желудникот. Кога ќе проголтаме храна, долниот дел на езофагијалниот сфинктер останува затворен, со што се спречува преминот на храна. Кај луѓето кои имаат ахалазија, нормалната мускулна активност на хранопроводот е намалена и сфинктерот останува затворен и храната не може да премине во желудникот. Овој проблем предизвикува оштетување на нервите на хранопроводот. Истите симптоми може да ги предизвика и карциномот на хранопровод или канцер на горниот дел од стомакот. Ахалазијата може да биде наследна. Доколку некој во семејството имал вакво заболување, поголем е ризикот и вие да добиете ахалазија. Симптомите се јавуваат со различен интензитет. Ахалазијата се карактеризира со потешкоти и приголтањето, повраќање, а некогаш се јавува и болка во градите. Може да се појави на која било возраст, но најчесто се јавува кај луѓе на возраст помеѓу 25 и 60 години. Симптомите многу ретко се јавуваат во детска возраст. На почетокот интензитетот на симптомите е многу слаб. Но како поминува времето, станува поголем. Симптомите се јавуваат со различен интензитет во зависност од степенот на стеснување на хранопроводникот. Од 70% до 97% од луѓето имаат проблем со отежното голтање на цврста и течна храна. Најчесто пациентите ги имаат следниве симптоми. Дисфагија, отежното голтање на течности и цврсти материи, пациентот оваа состојба ја објаснува како да има грутка во градите по консумација на храна. Болка во градите, која се зголемува по консумација на храна, па многу често луѓето поради болка прекинуваат со јадење. Повраќање, кога храната ќе се заглави во прошириниот хранопровод, доаѓа до повраќање. Ако се случи во текот на ноќта додека пациентот спие, храната може да навлезе во душникот и белите дробови и да доведе до инфекција. Кашлица во легната состојба, губење на телесната тежина. Поради проблемот со голтање на храната, голем дел од пациентите имаат проблем со нагло губење на телесната тежина. Во најголем случај не се знае причината за појавата на ахалазијата, но се смета дека делумно виновни за појава на оваа состојба се инхибиторните неврони. Поставување дијагноза. Поради сличноста на симптомите, многу често ахалазијата може да се помеша со гастроезофагијалната рефлуксна болест, хернија, па дури и со психосоматски заболувања. Физичкиот преглед може да постави дијагноза за анемија или неухранетост. Тестови кои се користат за поставување дијагноза се снимање, манометрија, тест за мерење на работата на хранопроводот, кој се спроведува со аплицирање на специјална сонда преку носот и со неа се мери притисокот во долниот дел на езофагијалниот сфинктер. Сондата ги мери мускулните контракции во различни делови на хранопроводот за време на голтањето. Рентген. Прво пациентот пие раствор со бариум и со помош на рентген се следи протокот на течност низ хранопроводникот. Во нормални услови перисталтиката на движење низ хранопроводникот не се гледа. ЕДГ или горна ендоскопија, директна визуализација на внатрешноста на слузницата на желудникот и хранопроводот со помош на флексибилна цевка на која е поставена камера.
Третман. Целта на третманот е да се намали притисокот на мускулите на сфинктерот и да се овозможи храната полесно да стигне во желудникот. Терапијата може да вклучи инјектирање на ботокс со што се релаксираат мускулите на сфинктерот, медикаментозна терапија или ендоскопски со балон дилатација. Хирушкото лекување е лапароскопско со засекување на мускулите надолжно од 5 до 7 см во долниот езофагус и делот спојат со желудникот. Ова интервенција за прв пат во Република Македонија е изведена во 2004 година од доктор Тони Јосифовски. Во друштво на професорот доктор Зоран Стојчев, како што веќе ви најавив, се и група еминентни полски професори, доктори, примариуси, кои што присуствуваа на конгресот, кои што презентираа и дискутираа за оваа опасна болест, карцином на неколку органи, на неколку предели на човековиот организам. Во Охрид деновиве престојуваше една докторка која што важи за првата докторка која што успеала да ја направи најтешката операција, а тоа е трансплантација на кожа на лице. Станува збор за полската докторка Марија Симеонов, која што работи во клиника во Чикаго и која што оваа операција ја извршила во 2008 година. Да го проследиме разговорот и со нашата втора гостинка. Околу тоа, кога се случи тоа и каква е, еве, каков е исходот, каква е чувството да се биде прв доктор во оваа област? Кеди тоа ше стало тоа першо трансплантација и јаке е само почуќе по таким појакши човек со што ќе ја зраду? Трансплантација беа во 2008 року, во грудњу, чили у 7 лат тему, но почуќе улги, за ше удаво, за згранду на то, за јесто так 202 годинна операција и до самего конца, допоки ќе не засполи начин давци и бјорци, не ведомо че ше уда. Значи 2008 година прв пат се случило и после тоа што го направи тоа големо ослободување, така релаксација дека тоа се успеа, дека тоа многу години тренинзи, неколку илјади овој оперирани животни за да се научат, така да 20 сати операција и после тоа човек стварно се чувствува добро. А јаки повод било, за јаки повод била операција. Мож пошели у пациентке с блиски одлегости в диспуте родинни и през 4 лата жила практично без тважи, не мяла повек, не мяла носа, не мяла уст и с того и вогле била одживяна тилко през тубе гастрично, през цави час мяла рурке, трахеостомино. И не удало се в заден способ отворити конвенционалними забегами реконструкцијними и то била вообще една револуцијна метода. А значи мажот ја застрел жената со ловечка пушка, значи овие сите овие како се вика цачмите на лицето, така да она преку 4 години не можела да јаде, не можела да гледа, не можела да зборе, ја вештачки ја хранеле, така да изгледало тоа страшно, не можела да контактира со луѓето и на некој начин тоа сите методи, сите проби да се направи нешто не успеале и затоа решили на некој начин да ја помогнат. Така сега е нормална жената? Мислам нормално живе? Да, нормално живе. А чи живе нормално? Нормално, нормално. Јест рачевиште варзо шанслива, затоа што може таки вашиве уимујонци фрагмент, што јеј внучек, кој претем се јеј бау, бо всисти му вили на њом потвор, терас ја цауе и кога ја како бабче. Значи живее нормално, пред сите се плашеа, внукот што е се плашил, мислел дека она е некое чудовиште, а сега доаѓа, ја бакнува и вика дека е баба и дека е се нормално. Така, а кука че е стракот на кожата, знаеме дека никош на лицето знае да се појави рак на кожа, дали имате операција од таков тип? Пита чи јак ченство се те раки скури, кои поводуваат также че робите јакиш таки разлегли операција? Рак скури не бенде всказанием до трансплантација тважи за взгледу на то, што трансплантација тважи вимага побирање леков противко од жутови и имуноспресијни. На разе, але в пришлости ми працујаме над тими новими терапијами комурковими и то втеди била би револуција рувнеш для пациентов, кои сон пациентами онкологичними.
Значи, нема потреба на овие кожните болести да се прават така големи операции, дека операции се комплицирани, а освен тоа пациентите морат цел живот да взимаат имуносупресивна терапија. Додуша се менува тоа и се, верувам дека во најблиската иднина ќе бидат некои лекови кои на некој начин ќе овозможат да се прават операции големи кои ќе помагаат, а на некој начин нема да штетат на организмот. Така, дали оваа метода за трансплантација на лица, значи на кожа на лица, ја има во други европски земји? Колку е напредната? Як дужо, як или со шротков на швечи, кои робиат тега родзајо операција? Бенче околу 7 шротков максимум, правдоподобно 5 в Полсета, 6-1 в Гливицах. В Станах Зедночонних сон 3 в тей хвили, в Полсе, в Хишпанији, в... То всичко практично. Има околу 7-8 центри, во Полска има еден, во Америка се 3-4, во Шпанија, така да нема многу места. Почитувани гледачи, ова е се што ве подготвивме за ова ново издание на нашата емисија Ординација. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание овие неколку минути. Се надевам дека овие совети кои што ви ги упативме ќе бидат корисни за вас, дека може би ќе не послушате и секако ќе внимавате на вашето здравје, за вие, вашите семејства и вашите најблиски, да бидете настрана од сите тешки и лоши заболувања кои што не ги донесе денешното време, тоест новото време, 21. век. Ви благодарам уште еднаш за вниманието и ви посакувам пријатна вечер. Останете и понатаму на фреквенцијата на О2 телевизија. Довидување.